Комисиите дадоа позитивно мислење за лекот Ивермектин, кој треба да помогне во лекувањето на заразените од коронавирус. Ова за Телма го потврди и директорот на Агенцијата за лекови Малмет Лирим Шабани. Имаме позитивно мислење од Комисијата за заразни болести, сега останува да видиме кои фармацевски компании се заинтересирани за негова набавка. Се работи за многу ефтин лек, но сепак ќе работиме и очекувам за многу брзо време да го има во аптеките. Не сакам да шпекулирам за точно кога, но за неколку денови мислам дека ќе успееме. И министерот за здравство Венко Филипче вели дека повеќе студии пишуваат дека овој лек има ефект во лекувањето на пациентите со COVID-19. Според дел од нив, Ивермектин за 5000 пати за само еден ден го спречува ширењето на вирусот кај пациентите и обично се дава во порана фаза од заразата. Но во земјава, пациентите кои веќе се заразени пак се жалат дека има недостиг и на друг лек, а тоа е Клексанот, кој им се дава против згрутчување на крвта. Според Филипче, месецов се пуштени и двојно повеќе дози во споредба со претходниот месец. Во обичајната потрошувачка е месечно негде околу 4.500 скатули. Ние за овој месец обезбедивме 8.500, значи скоро дупло, со оглед на поголемата потрошувачка. Болниците се целосно снабдени, тука има и алтернатива за други форми на хепаринот, затоа што има повеќе форми. Стигна и до нас информации, ги контактиравме овие веледрогериите кои што од представникот ги добија практично дуплираните количини да се пуштат соодветно и во аптеките. Овој месец на располагање имаме практично дупла количина на Клексано, тоа што вообичаено се троши во нашата земја. Според информациите на Телма, клексаните ги има во болниците за пациентите кои се на лекување таму, но оние кои се на домашно лекување велат дека само ако ти се посреки, ќе најдеш по аптеките. Мака мачат и трудниците, но и заразените кои имаат проблем со коагулација на крвта. Инаку повеќе од еден месец бројот на заболени е над 20.000, а само во Скопје во моментов се хоспитализирани 441 пациент. На денеска биле примени 44-ца. Од утрово во ковид центрите во главниот град имало 76 слободни болнички кревети. Во целата земја пак има 1045 хоспитализации, а околу 300 празни кревети.